Експресниот пат Прилеп-Градско ќе продолжи да се гради на почетокот од идната година. Ова денеска во Прилеп го изјави министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Изградбата на делницата Градско-Дреново сега ќе ја превземела компанијата Штрабах од компанијата Тиренаскави со која владата го раскина договорот. Изградбата пак на втората делница од оваа магистрала Дреново-Фариш, која исто така се гради со години, ја работеше шпанската Рубау. Владата го раскина договорот и со оваа компанија и сега изградбата и на оваа делница е во застој. Во тек била тендерска постапка и евалуација на понудите. Тендерот е распишан пред 5-6 месеци, но поради ковид кризата, ковид состојбите, прибирањето на понудите на компаниите и флексибилноста која што ја даваше јавното предпријатие за државни патишта во однос на тоа да имаме комплетни документации да може брзо да се евалуира и да се добие изведувач, доведе до ситуација да еве веќе сме декември и сега сме пред крај на евалуацијата, но важно е за мене да имаме успешен тендер и успешна тендерска постапка, повеќе отколку да имаме избрзана, а при тоа да биде неуспешна. Дека Пелагонија веќе со деценија е слепо црево, има катастрофална патна инфраструктура. Подолг период наназад предупредуваат и стопанствениците, кои велат дека освен што секоја година плетвар зема многу жртви, лошиот пат им влијае и врз бизнисот. Бараат од владата да посвети вистинско внимание на овој регион. Нажалост, количината на време, енергија и пари која што се троше за да се помине таа магистрала е огромна и мислам дека е крајно време да се посветиме малце на клучната работа на инфраструктура. Инфраструктурата е основа за економско надоградување на компаниите. Количината на човекови животи кои што не потребно е изгубена на таа релација е огромна и мислам дека стварно треба малце да му се посвети внимание на регионот, сепак Пелагонискиот регион е некој кој што може да биде и днината на нашата земја. Освен овие две делници, ќе се прави експресен пат од местното Еленички мост па се до Прилеп, а за Прилеп-Битола, според Бочварски, во тек било проектирање на автопатско решение.